Кочанските ученици од училиштето Кирил и Методи со одличен настап на регионалниот натпревар по роботика во Словенија. Таму освоивме пехар, бидејќи постигнавме многу добри резултати со многу слаб робот, но го унапредивме две недели пред натпреварот, додека другите тимови имаа многу повеќе време од нас за да програмираат со тој робот. Клучно за пехарот што го освоивме беше работата, значи, нашиот труд што го имавме вложено, бидејќи иако имавме многу послаба и постара опрема од другите, сепак ние докажавме дека со труд и со волја може да се добие сѐ, да се победи. Успешно се закитивме со пехар. Покажавме и докажавме дека и со потешкотии, ако не се откажеме, лесно може да се надминат сите предизвици. Натпреварот беше организиран на многу високо ниво, но сепак ни беше чест што бевме дел од истиот натпревар. Самата конкуренција беше многу силна, но со упорноста и тимската работа на самите ученици успеавме да докажеме дека можеме да ги совладаме сите препреки.